Струмица повторно е вклучена во отворените забавни фудбалски школи, кои по 20-ти пат се организираат во нашата земја, а веќе неполна деценија и половина по ред се одржуваат и во нашиот град. Овие игри се финансиски поддржани од буџетот на општина Струмица. Прекрасно е да се ужива во оваа убава глетка која сочинуваат 180 момчиња и девојчиња од второ до четврто одделение кои доаѓаат од општинските основни училишта Даме Груев од Куклиш, Маршал Тито од Муртино, Сандо Масев и Никола Вапцаров од Струмица и Свети Кирил и Методиј од Дабине. Сите се учесници на првиот настан од овие отворени забавни фудбалски школи. Убеден сум дека и годинава, како и во претходните години, децата ќе поминат убави мигови во играње и меѓусебно дружење, без разлика на полот, возраста и фудбалското знаење. Се надевам дека тоа ќе биде одлика и на следните три настана, од кои еден ќе се одржи годинава, а следните два на пролет, а на кои учество ќе земат децата од другите основни училишта од нашата општина, како и фудбалските клубови кои работат со млади категории. Силно посакувам и овој пат да бидат остварени придобивките на овој корисен проект, а тоа се другарувањето, стекнувањето на нови пријателства, јакнењето на здравиот дух и откривањето на вештините на фудбалската игра. Поради сево ова, ваквиот проект ја заслужи поддршката од мене и од општина Струмица.